Вчера мене на Мичевска Јованович ме повика да се полеам со студена вода со мраз, меѓутоа пошто десетина луѓе до сега воби да станат дел од оваа светска операција на страда полесно или потешко, а капитан Жан-Лук Пикард од Стар Трек напиша милионска сума на чекот и затоа стана безпредметно да се продолжи со оваа акција. Јас сега ќе ги повикам некои од моите колеги да направат следно, да донираат, да донираат 1 милион долари, да се фрлат на метод македонските реки и езера, или да направат новинарска приказна за луѓе во неволја во Македонија. По понеделник ја ќе направам приказна за организациите невладени кои што им помагаат на жените жртви на семено насилство. Сега оваа прилика, поканувам некои од луѓето, ќе ги кажам, а некои ќе ги напишам на Фейсбук. Например, Дарко Чекеровски од Телма, Липчо Цетановски од Алфа, Милер Истевски од Мътава, Маријан од Цител Ранде, се да го знаете, Горан Трпеновски од Вест, Бранче Дјоргиевски од Дневник и така натам. И во таа чест, ја пошто немам 1 милион долари, се фрлам во Плитско езеро. Како е полесно? Нема чанса. Пам се и нам напред да